Светскиот ден на денталното здравје, кој се одбележува секоја година на 20 март, претставува глобална иницијатива за подигнување на свеста за важноста на оралното здравје и неговото влијание врз целокупното здравје на човекот. Овој ден е важен заради подигање на свеста за оралното здравје, кое пак е неразделно поврзано со општото здравје. Негрижата за забите и непцата може да доведе до сериозни проблеми. Од стоматолошкиот центар Доктор Мојсовска по овој повод реализираа неколку активности. Секоја година во месец март се одбележува Денот на оралното здравје. И оваа година, како и минатата, Стоматолошки центар Доктор Мојсовска се вклучи во оваа кампања, сѐ со цел за подигање на свеста на населението, а особено на она најмладото население, за грижа за сопственото орално здравје, кое понатака влијае и на целокупното здравје на пациентите. Исклучително важно е да се подигне свеста за оралното здравје кај најмладите. За таа цел направивме низа активности со што го одбележавме овој ден. Минатата недела имавме отворен ден за сите оние пациенти кои што имаат потреба за бесплатна консултација, како за повозрасното население, така и за најмладите. Следната недела предвидена е активност во Основното училиште Свети Климент Охридски од Охрид, да ги опфатиме она најмала група од прво до петто одделение, да им ја укажеме важноста за грижата за своето орално здравје. Цели на Светскиот ден на денталното здравје: подигнување на свеста за важноста на оралното здравје, промовирање на здрави навики за орална хигиена, намалување на нееднаквоста во оралната здравствена заштита, потсетување дека превенцијата е најдобриот начин да се зачуваат здравите заби и непца. На овој ден стоматолошките организации и здравствените работници ширум светот организираат настани и кампањи за едукација на јавноста за важноста на оралното здравје. Посетете го стоматолошкиот центар Доктор Мојсовска и направете превентивен преглед. Поразговарајте околу евентуалните дилеми кои ги имате и решете го било кој дентален здравствен проблем.